Партнерствата и соработките е клучен сегмент за усовршување на образованието. Денеска во Мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев Штип се одржа настанот 18 години УГД, партнерство и соработки. Настанот беше по повод 18 години од постоењето на универзитетот, а целта промоција на партнерствата и соработките со локалната заедница, бизнис секторот и меѓународните институции. Сакале да ја пренесеме пораката на сите членови и на академската заедница, но и надвор од академската заедница, дека тоа е можност да работиме заедно, да се усовршуваме заедно. Ние можеме да работиме и да учиме од реалниот сектор, исто како што можат тие да ги користат ресурсите и знаењето кое што го има универзитетот. И ова е целта на овој денешен настан, да ја пренесеме пораката дека партнерството и соработката помеѓу реалниот сектор, стопанството и со локалната самоуправа, односно регионите во кои што функционираме, се основа за развој. Развојот на универзитетот значи развој на градот, вели градоначалникот Иван Јорданов, нагласувајќи 18-годишната соработка. Образованието е клучен фактор за движење на процесите напред, додаде Јорданов, истакнувајќи дека соработката ќе продолжи во иднина. Универзитетот и соработката која што ја имаме воспоставено сите овие 18 години наназад, не значи само јакнење на локалната економија, туку преносот на знаење кој што се врши во нашиот град е многу значајно за да продолжат процесите во сите сегменти на општеството да се развиваат. Мене ми е драго што Штип е образовен центар во кој што преку Универзитетот Гоце Делчев, преку соработката која што ја имаме воспоставено, се создават квалитетни вредности во сите сегменти. Заедничката соработка доведува и до полесно остварување на целите. Од бизнис секторот потврдуваат дека преку соработката се овозможува студентите своето теоретско знаење да го применат во пракса, работејќи конкретно на реален производ. На ваков начин придобивки имаат и двете страни. Тој вид на соработка до сега беше организиран преку активности во форма на летно практикантство, докторски студии, специјалистички студии, понатаму размена на знаење, работа на заеднички проекти. Тоа практикантство нас ни нуди можност за време на 3 месеци во летото да ги идентификуваме младите таленти и после тоа, нели, нормално да ги регрутираме и да станат наши нови вработени. На денешниот настан се одржаа три панел дискусии: УГД и локалната заедница, УГД и бизнис секторот и меѓународната соработка на Универзитетот Гоце Делчев.